Почитувани граѓани, почитувани новинари. Предлог буџетот за 2021 година утре влегува во собраниска процедура. Буџетот за 2021 година има 3 значајни цели. Прво, да обезбеди поддршка и унапредување на здравствениот сектор, пред се заштита на здравјето и животот на граѓаните. Второ, да го поддржи економското заздравување, односно да се помогнат сите оние микро, мали, средни и големи компании кои имаат потреба од помош во справувањето со последиците од пандемијата. И трето, да се одржат и унапредат основните функции на државата и да овозможиме ефикасно спроведување на потребните реформи. Буџетот за 2021 година ја потврдува заложбата на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев за силна поддршка на стопанството преку спас на работните места, поддршка на конкурентноста на компаниите како и раст на платите. За таа цел, буџетот за 2021 година преку неколку програми обезбедува поддршка во вкупна вредност од 7,1 милијарда денари, односно 115,5 милиони евра. Од овие средства, 1,9 милијарди денари ќе се насочат за поддршка за формирање на нови компании преку самовработување и вработување на невработени лица, но и обуки за невработените. И во следната 2021 година продолжуваме со спроведување на мерките од планот за економски раст, односно поддршка на компаниите преку Законот за финансиска поддршка на инвестиции и програмата за поддршка на микро, мали и средни компании на Фондот за иновации и технолошки развој. За оваа цел од буџетот наменети се 2,5 милијарди денари, односно 41,1 милион евра. Овие средства ќе бидат ставени на располагање за инвестиции во изградба на хали и набавка на машини за домашни и странски компании во технолошко-индустријските развојни зони, меѓутоа и за компаниите надвор од нив. Од овие над 41 милион евра, околу 11,4 милиони евра ќе бидат наменети за програмите на Фондот за иновации и технолошки развој, а дополнителни 2 милиони евра ќе бидат обезбедени со поддршка на Светска банка. Тоа значи дека продолжуваме со поддршка на микро, малите и големите компании. Почитувани, буџетот за 2021 година носи конкретна помош за стопанството и решенија за здравствените и економските последици од коронавирусот. Како партија предводник на парламентарното мнозинство, го повикуваме другото мнозинство, односно ги повикуваме сите пратеници низ отворена, конструктивна дебата во собранието да дадат поддршка и да гласаат за усвојување на буџетот. И во следната 2021 година грижата за сите продолжува уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.